Најпрво би сакал да се заблагодарам на Цивил за оваа средба во кој вистина говорниците се задржаа на повеќето теми кои дадоа некои оценки за изборните процеси и секако за изборите кои следат. Јас би сакал, според моето искуство, долго време бев и заменик член и член и председател на Државната изборна комисија, би сакал да напоменам дека повторно се согласувам со професорката дека дојдовме до ситуација и веќе се наметнува тоа дека овие локални избори сега од сега почнува и демократијата и све во државава. Прво, не сакав да ги читам препораките на ОПСИ и ОДИХАРА. Тие се две страни достапници од последните избори во 2016 година и секој може да ги прочита добро и да види дека ние имаме сериозен број на препораки и забелешки дадени и тоа од едни избори кои завршија како завршија во 2016 година. Од тие препораки кои се напишани во последниот и конечен извештај, а ОПСИ ОДИХАРА доаѓа тука по покана на државата, јас ви тврдам дека ни 20% не се исполнети до сега пред овие локални избори. Ние зборуваме за враќање на довербата во изборниот процес. Довербата ќе ја вратиме во колку вистина овие локални избори поминат не технички добро и мирни. Тоа е веќе срамота да се збори после толку изборни циклуси и вистина е срамота. Ние ќе имаме мирни избори, ќе имаме технички добро спроведени избори, но повторно ќе се отвори дилемата што со препораките кои ќе се повторат. Јас морам да кажам дека владата направи голем напор да ја бајпасира состојбата, бидејќи независните институции не направија доволно. Со таа декларација, со повикот до државните службеници, бидејќи сите државни службеници се уклучени во изборниот процес, дали како членови на општинските изборни комисии, дали во избирачките одбори, но исто така многу битно е како ќе се однесуваат партиите. Вие сами гледате дека, јас верувам дека втор круг ќе има во многу мал број општини, веќе имате многу мал број кандидати. До тука дојде состојбата да повторно се согласувам и со Ордановски, ова ќе е најава за нови предвремени парламентарни избори. Но јас да се осврнам на препораките кои не се исполнети, значи очекувам мирна кампања, тоа е најава од ова што се случува, но сепак за да имаме ние избори фер, слободни, демократски, треба да ги исполнат сите условите. Тоа е државата да ги исполни условите, да имаме поделба на власта, институциите да профункционираат, независните институции да профункционираат од првиот ден, затоа што правиме споредба, како што кажа и почитуваниот Крис, за изборите ево во Германија. Јас сум бил член на Кортимот за Бундестаг 2009-та во мисија на ОПСИ и ОДИХАРА. Технички се спроведуваат исто како кај нас. Потполно исти систем и на објавување на резултати. Е сега, сетите се кога ги објавивме ние резултатите во 2016 година, а кога ги објавија Германија резултатите вчера, после 2 сати по завршување на изборите, првични и неофицијални. Се работи за исти систем на внес на податоци. А ние сме 2 милиони жители, а знаете колкава е Германија. Тоа е едно. Второ, довербата не се врати. Вие имате во препораките на ОПСИ и ОДИХАРА прв пат да во избирачкиот список, кој што веќе не ми е омилена тема, бидејќи истрпев многу критики, и јас бев еден од фантомите, проверуван дома. Мислев дека дојдоа на кафе колеги бивши, но тие дојдоа да ме проверат.
вие имате во случајов проблем во довербата во избирачкиот список. Ние ќе видиме каков избирачкиот список на денот на изборите. И не треба колегите кои се во ДИК и кои стварно ги почитувам, прават напори, треба да сватат дека имаат капацитети од државата дадени како никогаш до сега. Не знам дали знаете бројката на професионално вработени во ДИК и колку имаме ние по обштинските изборни комисии кои треба, добро е што сега ги анимира и ја малку децентрализира работа, бидејќи тие обштински изборни комисии се државни службеници со високо образование и добро си го знаат изборниот процес. Ке повторам, имаме препорака дека не може да му се одземе право на глас на државјанин ако нема валиден документ. Таа е препорака на мисијата на Опсија од ДХР, а вие знаете на колку луѓе им оновозможивме да гласаат на последните избори. И мене ми е драго што бел дел од тимот на Цивил, бидејќи нашите препораки, кои ги дадовме јавно и транспарентно, може да се прочитаат во извештајот на ОПСЕ. Значи, не, сигурно дека сме направили некои грешки, но дефинитивно проблемот е што треба овие избори, Државната изборна комисија, бидејќи се работи само за еден вид избори, тоа се локални, значи немаме мешање на председателски, парламентарни, како што имавме во изминатите изборни циклуси, и тоа им отежнуваше вистина работата, им отежнуваше и начинот на одлучување. Се надевам дека резултатите и системот кој го имаат ќе овозможи брзо објавување резултатите, брзо признавање на резултатите и секако да не се доведува Државната изборна комисија во ситуација во која се доведуваше. Ако ги објави резултатите првични и неофицијални, тогаш и партиите ќе може да се смират и да не прават притисок во Државната изборна комисија со беспотребни приговори, а јас ви кажувам дека ако земе некој правен тим да генерализира приговорите кои се даваат во Државната изборна комисија, ви кажувам дека 90% ќе треба да се отфрлат и да не се разгледуваат, бидејќи се дадени со цел за притисок во Државната изборна комисија. Секако има приговори кои се издржани, кои треба да ги одлучуваат и ќе ги одлучуваат и се знае кога, барем тие правила се веќе утврдени. Со други зборови, очекувам повторно да по завршување на овие локални избори, вистина да се завземе секоја институција да си ја превземе одговорноста и да се еднушка спроведат препораките на ОПСИ и ОДХР. И уште на крајот, ние последен пат имаме извештај во јавно е достапно ОПСИ и ОДХР, во 2009-та дека изборите биле согласно европските стандарди. После тоа, ако видите таква оценка, јас ќе се извинам. Немате таква оценка. Него извештајот е генерален и со конкретни забелешки. Оценка за изборниот процес е дека биле ефективно спроведени, мирни и коректни. Зборов, се надевам дека оценката ќе се врати овие избори и да имаме оценка како што сме имале во предходни изборни циклуси, а за оценката со реченица афери демократки ке мора да се спроведат сите препораки. Ние имаме повреда на копенхашки критериуми. Тоа беше споменато и на вчерашното интервју на телевизија од страна на шефот на мисијата на ОПСЕ и ОДХР. Значи, овие зборови се кажани дека ние ги наблюдуваме изборите согласно копенхашките критериуми и се надеваме дека ќе нема такви забелешки. Ние задните изборни циклуси имавме, а еден од тие што избирач кој е државјанин на Република Македонија оди на избирачко место и не може да го оствари правото на глас. Благодарам.